Во средата во Мултикултурниот центар во Кочани, Форумот на жени на Општинската организација на СДСМ организираше трибина по повод меѓународната кампања „16 дена активизам против родовото базирано насилство“. Оваа трибина има за цел да ја подигне општествената свест и да поттикне на размислување за индивидуалниот и колективниот придонес во борбата за спречување на родовото базирано насилство. Форумот на жени на СДСМ Кочани активно се вклучи во меѓународната кампања „16 дена активизам против родово базирано насилство“. Овој период трае од 25 ноември и завршува на 10 декември. Форумот на жени на СДСМ Кочани во овој период се вклучи кон донација, делење на флаери, „Кажи стоп на насилството врз девојчињата и жените“. Исто така, делевме флаери за „Љубовта не смее никогаш да боли“ и овој период го завршуваме со трибина која што се вика „Стоп за насилството на девојчињата и на жените“ и така го заокружуваме „16 дена активизам против родово базирано и семејно насилство“. На трибината предавачи беа Наташа Димевска, шеф на кабинетот на министерот за труд и социјална политика, Благица Ѓоргиева, в.д. директорка во јавната општинска установа Меѓуопштински центар за социјални работи, Драган Данев, командир во полициската станица од Штип и член на меѓусекторскиот тим и Истанбулската конвенција за родово базирано и семејно насилство, како и Соња Тодорова, член на извршниот одбор на Форумот на жени при Општинската организација на СДСМ Кочани.